Излезноста на гласачите во вториот круг од локалните избори до 15 часот изнесува 29,94 проценти, а според пристигнати податоци од 95,77 проценти. Статистиката по општини е следна. Излезноста во општина Аеродром до 15 часот изнесува 28,35 проценти. Општина Бутел 18,52 проценти. Гази Баба 20,51 процент. Општина Ѓорче Петров 23,26 проценти. Карпош 32,40 проценти. Општина Кисела Вода 27,45 проценти. Сарај 6 проценти. Центар 31,65 проценти. Општина Чаир 8,83 проценти и општина Шуто Оризари 19,69 проценти. Најголема излезност за градот Скопје има во општината Карпош, 32,4 проценти, и Центар, 31,65 проценти. Најмала излезност е забележана во општината Сарај, 6 проценти, и општина Чаир, 8,83 проценти. Забележливо е што во шест скопски општини кои добија градоначалник во првиот круг, излезноста е помала во споредба со оние во кои тоа не е случај. Во однос на излезноста за градоначалници на општините, според пристигнати податоци од 93,59 проценти до 15 часот, процентот на избирачи кои гласале изнесува 30,26 проценти. Ова претставува помал одзив во споредба со првиот круг, кога до 15 часот излезноста беше 31,16 проценти. Денеска се избираат градоначалници во 32 општини и во градот Скопје, а право на глас имаат 1 013 375 граѓани на 1771 избирачко место.